Добро, пак повторно, за колегите од драмската секција, пред да станете пратеници, бевте дел од Советот на град Скопје, во кое што бевте и мнозинство. Сето ова кое што го барате денеска тука, можевте да го побарате и во мнозинството кога бевте дел од Советот на град Скопје и дислокација и едно и друго и трето, но тогаш тоа не го побаравте. И сега јас тука имам четири имиња, веројатно ги знаете, зашто најголем дел од тие имиња имаат и слики со вас на социјалните мрежи. Тоа се имињата Снежана Стојчевска, Антонио Димитров, Панче Велков и Сенада Ибраимова. Е, сега, овие луѓе биле директори во јавните претпријатија и од младински центри и така натака. Вие тогаш ниту еднаш на маса не го ставивте ова кое што сега го барате, да речете: „Чекајте, ние советниците во Советот на градот Скопје нема да ѝ гласаме на Даниела Арсовска ништо, додека не се донесат овие одлуки за дислокација.“ И понатаму едно клучно прашање, истото ова што го зборите сега, требало да му го кажете на поранешниот директор на КИЦ и на поранешната заменик директорка на ЈП Паркинзи, бидејќи во објектите каде што се сместени овие јавни претпријатија, почитувани колеги од Левица, имало казина. Така да малку повеќе глума, а малку повеќе работа треба во ова собрание.